Пролете, се спремаме да кречиме. А нашата ќерка се спрема да оди на државен натпревар по математика. Мојот сопруг се спрема да гледа Лига на шампиони. Јас и брат ми се спремаме да започнеме со садење на јагоди. Планираме да извадиме најдобар производ до сега. После 9 месеци трудничко, планирам да почнам со работа. Секој ден сѐ повеќе работиме за да бидеме спремни за тоа што доаѓа. Јас почнав кариера во мала приватна компанија и горд сум што сум дел од неа. Се спремам да аплицирам за работно место. Завршив факултет и мора да почне да се работи. А јас се спремам да се земам со личноста на мојот живот. А јас планирам конечно да запишам магистарски. Ние се спремаме да се пензионираме. Така што оваа година имаме голема надеж. Почнуваме и ние, почнува кампањата. И ние сме со висока надеж, со оптимизам и позитивна енергија, со одлична понуда и програма, која ќе го направи вашиот живот подобар и поквалитетен. Ќе одиме од село во село, од град во град, од дом во дом, да ве погледнеме во очи и да ви кажеме, да ве увериме дека можете да се потпрете на нас, дека не е сѐ загубено, дека има надеж, а силата е во вас, во сите нас заедно. Ќе ве увериме дека ова е ваше време, ваш живот и мора да се избориме заедно, бидејќи ова е вашата шанса. И дека Македонија повторно ќе биде ваша. Не чека многу работа. Промените во твои раце. Македонија повторно твоја. Заокружи број 2.